Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски го распиша конкурсот за доделување една стипендија на спортист „Спортска надеж на општина Кочани“. Стипендијата, чиј месечен износ е 3000 денари за период од 6 месеци, се доделува за остварени спортски резултати и достигнување во 2016 година. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Кочани за 2017 година. Право на стипендија имаат жителите на општина Кочани на возраст од 17 до 20 години, кои што се членови на спортски клуб, друштво или асоцијација регистрирана во Агенцијата за млади и спорт со решение за вршење дејност спорт. Кандидатите треба да се спортисти во индивидуални спортови или во екипни спортови, учесници на национални или на меѓународни систем натпревари во борење, велосипедизам, гимнастика, карате, машка и женска кошарка, скијање, тенис, триатлон, машки и женски фудбал и во шах. Критериумите за доделување стипендија и потребните документи за пријавување се опишани во целосната објава на конкурсот на веб страницата на општина Кочани. Рокот за пријавување е до 17 јануари. Пријавата и потребната документација треба да се достават до едношалтерската канцеларија на општина Кочани или на адресата на општината.